Почитувани медиуми, почитувани граѓани. Лошото работење и лошите политики на владата на СДСМ е резултат на оставање над 500.000 сиромашни луѓе во Република Македонија, како и рангирање на 84-то место според конкурентност на листата на Светскиот економски форум. Република Македонија оваа година според Светскиот економски форум, според конкурентноста се наоѓа на 84-то место, односно на дното на Европа. Пред само две години Република Македонија беше за околу 20-тина места повисоко на листата. Светскиот економски форум Република Македонија во категоријата институции ја рангира на 85-тото место. Република Македонија, за жал, е еден од лидерите во светот според недоверба во судството, односно од 140 земји се наоѓа на 128-то место во категоријата независно судство. Ова само покажува како светот гледа на расцветаното судство на Зоран Заев, кој управува со него и врши политички прогони врз кого сака. И организираниот криминал цвета во Република Македонија. Во категоријата организиран криминал Република Македонија е меѓу лидерите во светот кои имаат најразвиен организиран криминал и е помеѓу првите 10 земји во светот со најразвиен организиран криминал. Своевремено, пред да дојде СДСМ на власт, Македонија беше на врвот на листата на Doing Business, а сега е на врвот на листата за организиран криминал и заробено судство во светот. Замислете, од 140 земји ние сме на 131-то место според организираниот криминал. Впрочем, и не гледам како поинаку би биле рангирани, кога на чело на Република Македонија е криминален картел, каде што главни се Вицето, Зоки, Кочо иноваторот, Боро Малборо и останатите од СДСМ. Според довербата во полициските сили, исто така сме длабоко на дното на 110-тото место. Односно, ние сме со една од полициите со најголема недоверба помеѓу граѓаните. А не знам и како би биле повисоко кога приватизираната полиција на Оливер Спасовски ја претвори Република Македонија во бојно поле, убиства се случуваат на секој чекор, а ниту едно од тие убиства и случаеви не е разрешено. И според слободата на медиумите исто така сме на дното на листата на 89-тото место. Дури и Сиера Леоне е пред нас. За жал, СДСМ ја заринка Република Македонија на дното на листата на извештајот на Светскиот економски форум и сите соседи се далеку пред нас. Ние на чело со СДСМ останавме последни. Ова е доказ за економските политики на владата, ова е доказ за криминалот на владата кој владее на секој чекор помеѓу функционерите на СДСМ во владата и ова е доказ дека СДСМ не работи ништо корисно за Република Македонија и за граѓаните. Затоа што побрзо СДСМ си замине од власта во Република Македонија, толку побрзо ќе се врати на вистинскиот и правиот пат кон европските вредности. На крајот Република Македонија и граѓаните ќе победат, а СДСМ ќе одговараат за сето ова што го прават. Благодарам.